Три месеци од како министерот за здравство Венко Филипче најави дека Македонија ќе набави вакцини против COVID-19 вирусот, наместо да ги купи, земјава нив ги доби како подарок од Република Србија. По првичното одложување, денеска српскиот председател Александар Вучич и македонскиот премиер Зоран Заев на граничниот премин Табановци од македонска страна се сретна за да извршат примопредавање на 4680 вакцини од предвидените 8000. Верувајте, веројатно прв пат се случува да добиеме ваква согласност од Pfizer, која што веројатно ќе значи многу помош на секаде во светот преку вакви акти на солидарност. Ние не можевме да ги донесеме сите вакцини, бидејќи сите земји, а и некои фирми работат на заштита на своите производи. Затоа моравме на Pfizer да му дадеме посебни гаранции дека ќе му гарантираме начинот на транспорт на вакцините и дека вакцините ќе бидат исти како кога ние ги презедовме. Министерот за здравство Венко Филипче информираше дека вакцинацијата ќе се одвива во три фази, согласно утврдениот национален план за имунизација на населението. Од 4680 вакцини колку што Република Србија и донираше на Република Македонија, ќе бидат доволни да се вакцинираат 70% од здравствените работници, особено оние кои работат низ ковид центрите во земјава. Како што најави министерот за здравство Венко Филипче, вакцинацијата треба да почне во среда следната недела. Освен здравствените работници, во првата фаза ќе треба да се вакцинираат и луѓето постари од 70 години и луѓето со висок ризик да се разболат или да добијат сериозни компликации од болест или пак да постои висок ризик од смрт. Од Министерството за здравство денеска информираа дека преку матичните лекари за вакцинирање се пријавени 12652 луѓе. Од нив 4000 се здравствени работници, 2000 се во Скопје, а останатите се во другите градови. Пред 4 дена беше пуштена во функција и веб страницата на која може да се пријават граѓаните за вакцинирање.